Пар резултатите тен се зидуат фалендорај. Сакам да и се заблагодарам на албанската влада која создаде хармонични услови за спроведување на овој процес, каде што луѓето беа слободни да одлучуваат сами. Доколку албанската влада не ги создадеше овие услови, жителите на бугарската заедница слободна да израза својата пределба, немаше да ги имаме бројките што ги имаме денес. И тука има жители од бугарско малцинство и нагласуваме дека бугарското малцинство овде се чувствува како дома. Искрено сме многу изненадени од резултатите. Албанија е најпријателската и најгостопримливата земја за Бугарија и за Балканот.